Здраво. Ова е Дијана. Јас сум нејзиното его. Карантински поздрав од нас, или бидејќи ова трае веќе предолго време, поздрав од новиот начин на секојдневен живот. Во реалниот живот моментално не можеме да патуваме и ние си патуваме вака, преку игра или преку читање, преку многу читање. Но играта веќе трае 31 ден и е при крај, бидејќи, замислете, банката осиромашува. Ова се моите пари. Но иако речиси сите пари, куќи, вили, хотели, маркети, се кај мене, победник од играва излегува Дијана, бидејќи покрај тоа што си најде многу нови таленти, си најде многу нови хобија, рапување, пеење, танцување, готвење, вежбање и слично. Од оваа игра излегува и со нова книга, збирка раскази, која што се вика „Не правете им сенка на гробовите“, излегува во издание на издавачката куќа Антолог. Така што се надевам следното видување ќе ни биде во живо, не вака виртуелно, ќе ни биде на промоцијата на книгата, новата книга на Дијана, бидејќи вака преку социјални мрежи Дијана е срамежлива да зборува. Така што стискајте палци дека ова поскоро ќе заврши, бидејќи банката веќе навистина нема пари.